лажам, ако така, на Александра ми клима, сум лош со дати, бројки и такви работи. Океј, значи од првата година се обидувавме некако документарниот филм да го доближиме до децата и младите на разноразни начини, нели? И да, бе, сум си напишал 15 збори. Така. Пренесува приказни. Океј, знаете, веројатно сте слушнале, Македок се прво, ајде од таму. Имаме нешто што се вика патувачко кино, тоа значи дека дел од екипата на Македок се оди по малце пооддалечени мали места, села. Приказните на Македокс. Имаме образовна, некаква си, да речем, не знам, платформа, каде што има разноразни работи. 10 минути беше ограничувањето и после 10 ништо не можеш да им пуштиш. Сега е смалено е на три. О, сега за мене е смалено, јас не можам две страници текст се терам да прочитам. Јас кој што сум читал по 500 страници на ден. Да најдеме пократки филмови за користење во образование. Океј. Наивен осет за дизајн во PowerPoint е ваков, па само сум ги залепил, нели, насловните страници. Изработен беше на македонски и на албански. Нели, ајде да прочитам. И, значи, од наставниците кога велам, мислам дека, нели, и приемот од страна на учениците. Така. Значи, 140 обучени наставници од 80 средни училишта, тоа е машала, мислам дека и министерството кога прави, нели, така. Само го запамтите Македокс МК, лесно ќе се снајдете, одите на образование, ако сте на македонски или на, нели, на амерички, истото е. Така. Често знае да филмовите да пробудат емоции, да поттикнат емоции и да поттикнат дискусија која што е стимулирачка, понесени се. Нели? Едно е вие ако зборувате за што е тоа демократија и зборувате за као јас сега што ве трујам, друго е да пуштиме нешто кај што ќе може од тоа да извадиме заклучоци што е демократија. Е, така, ова се некои фотки од разни образовни Македокс контексти, нели? Си, од тука па натаму, кај вас е топката, кај вас е играта. Се заблаживме, се освеживме, малку воздух, малку разговор. Добар дел од вас се познавате меѓу себе, меѓутоа јас многу мал дел од вас познавам и оние кои ги знам, ги знам по некои сосема различни линии. Меѓутоа јас сум она која ќе биде позади assistant@makedox.mk мејлот, мејлот кој што понатаму ќе ви остане главно место, извор на информации и упатување прашања за се во врска со платформата. Напредно, не бегаме од печатените прерачици, меѓутоа наредно дигитално ниво, затоа што и сами знаеме, моментално сме сите со по неколку уреди во џеп или во рака, како вие како наставници, така и учениците. Од Германија, Тесалоники Филм Фестивал од Грција, Инди Лисбоа од Португалија, Сото Дичиото од Италија и Македокс, вашиот домаќин денес. Важно е да се напомене дека на ниво на проект тој постои веќе 5 години, значи ова во Македонија кај нас е новитет, меѓутоа платформата постои веќе 5 години и долго време се работи на неа, се имплементира, ќе видите колку се ја користат на дневна основа. И би кажала дека она што е најважно во овој момент, ќе се заминете дома со флаер, на кој имате насоки како понатаму да пристапите или да го споделите флаерот со вашите колеги. Важно е да знаете дека користењето на оваа платформа како ново аудиовизуелно средство во наставата во средно образование е одобрено од Бирото за развој. А имаме и наставници од основно, имаме од средно, имаме и од факултет, што особено не израдува. Може и зелена, значи. Не станува збор само за граѓанска историја, јас предавам англиски, туку ги мотивиравме и другите колички тоа да го прават на час. Еве како едно размислување за присутните од Моно. И како ќе препознаете многу од вашите секојдневни потреби, како се задоволени. Во основно, но и во средното образование. наш начин како да стасаме до вреднување, формално вреднување и акредитирање на платформата кај нас, беше преку, ќе го напоменам тоа и подоцна, преку еден од тематските фокуси на филмовите на платформата и тоа што се апликабилни во доменот на целите за одржлив развој на Обединетите нации. Баш нема. Повелете, на Лекстас има многу филмови кои ќе одговарат на таа потреба и најважно од се за вас, сите овие документарни филмови се основа за изработка на, платформата ги нарекува педагошки ресурси. Тоа се само смислете тема. Така. Од друга страна, лекциите, наставните планови кои што ги споменуваме, имате можност да ги симнете. Значи се, ау, ви, така, нели, прекрасно. Видов реакција, вау, браво. Сите знаеме колку ова помага. Зошто? Тоа е еден PDF документ, преведен на македонски, со активни линкови, во боја, прекрасно изгледа. Избор на селекција. Друг новитет се банерите на кои работиме, односно кога ќе креирате профилот и ќе ви се отвори првата страница, веќе во самиот банер ви нуди некаква тематска, заборавив микрофонот, некаква тематска разработка како ќе бидеме многу подостапни. Ова никако не значи дека ние треба да го намалиме нивото и критериумот, дека ние треба да го прифатиме нивниот вокабулар кој што е често пати инфлуенс наместо влијание или не можат да направат образование. Е, така, туку да инсистираме на нашите образовни методи и форми кои што ги користиме и да ги вратиме во некоја, нели, сепак структурирана образовна целина која што